согласно договорот кој што го постигнавме сите чинители овде во локалниот совет за превенција, договорено е дека еднаш месечно ќе се сраќаваме, ќе разгледуваме извештаите и ќе разговараме за предизвиците со кои што се соочуваме и согласно нашите надлежности, соодветно да действуваме. Навистина сум задоволен од ангажманот на сите чинители во локалниот совет за превенција, затоа што видливи се резултатите, ако беше предизвик расчистување со дивите продавачи пред се на текстил на зелени производи по булеварот Маршал Тито, по булеварот Ленинова, каде што не се појавува, секако дека сега, после акциите кои што ги превземаме, изречени се 20-тина прекршачни казни, секако веќе информиран сум дека има и две пријави за кривично гонење на одредени чинители. Нормално дека уште на самата најава, нашата цел не е да казнуваме. Неколку пати апелирав дека мора да се тргне, дека местото за продажба е во пазарите. В сушност и пазарот Чешел го отворивме да работи секојдневно, а не само сабота, токму заради да можат тие луѓе кои што немаат место на пазарот секојдневно преку целата недела да продават таму каде што има местото. Секој кој што го почитува законот, секој кој што ги почитува нашите апели, зборувам за сите чинители во локалниот совет за превенција, но на века нема да се соочи со казна. Секој оној кој што ќе продолжи, мимо насоките кои што ги добива така важни институции, како секторот за внатрешни работи од Дагострумица, како обвинителството, како Општина Струмица, од мене како градоначалник, од началникот на полиција, од инспекциите во Општина Струмица, секој кој што не го почитува законот, нормално дека следува казна. Со таа динамика и со уште позасилена динамика ќе продолжиме и во наредниот период, нормално дека последен предизвик е сега пред разлиците кога ни се случува принцип таква појава на диви продавачи, но токму затоа ќе биде и денешниот состанок за да превенираме, да не има многу често на терен како и до сега и да не дозволиме појава на диви продавачи, со тоа и да штитиме економијата која што се согласува целата легислатива, да спречиме појава на сива економија која што е проблем и во државата, но еве, ние како општина пример за решавање на сивата економија действуваме во општина Струмица. Нормално кога решаваш еден проблем, тоа ги мотивира другите засегнати граѓани да преуваат други предизвици со кои што се соочуваат и секако план ми е денеска да го отворам тоа на седницата на совет, локалниот совет за превенција, тоа е појавата на одредени даватели на козметички услуги кои што се нерегистрирани. Сепак и тука важи истото како и за дивите продавачи. Ние сосема го разбираме социјалниот сегмент и не планираме никого да казнеме, туку нашата примарна цел е таквите луѓе да ги ставиме во систем, да се помируваат плата, да плаќаат давачки кон општината, кон државата, заради поголема функционалност, без да имаат штета на нивните бизнеси. На многу различни начини, како општина, како секако и како централна власт, поттикнуваме развој на предприемништвото, на жените, на мажите, на младите, на повозрастните, но мора да има ред за да имаме и општина и држава.